Почитувани гледачи, во продолжение на емисијава ќе зборуваме за шахот. Не знам дали знаете како е измислен, и не знам дали е тоа така, но на времето некој си сиромав човек разбрал дека шахот во неговата земја распишал конкурс за тоа да му го разубави животот на шахот, и доаѓале разни луѓе, измислувале разни нешта, но никој не успел да го скрене вниманието на тој шах. И еве се случило некој сиромашен човек кој на изглед не знае ништо, но успел да го скрене вниманието на шахот на тој начин што му ја покажал оваа игра. Тој бил толку воодушевен, а наградата за секој што тоа ќе го стори била што сака, тоа ќе му го исполни. Не знам дали ја знаете таа приказна. Не, или детално малку, не. или малку Не, ја знаете. онака само слушано, но супер приказна. Добро. И човекот бил воодушевен, шахот бил воодушевен и рекол: сега што сакаш да те наградам, злато, пари, не знам што, богатства, куки. Не, вели, јас сум сиромав човек и немам леп да јадам дома, јас сакам на секое поле, на првото поле од шаховската табла, да ми дадеш едно зрно пченица, а на секое наредно двојно повеќе. И тој вели: каква е таа желба? Се испоставува дека на целата територија каде што шахот бил главен, нема толку жито, нема толку пшеница. И јас гарантирам сега во ниедна земја нема толку пшеница. Бидејќи знаете како оди тоа, 1, 2, 4, 8, 16, 32, доаѓа до цифра која не може да се напише. И на тој начин играта е наречена шах. Не знам дали е тоа така, но приказната е многу интересна. Почитувани гледачи, зборуваме за шахот и ред е да ги представам моите гости. Тоа е Митко Андонов од се уште неформалниот шаховски клуб Цареви кули од Струмица и еден од иницијаторите. Неговото име е Оливер Кузмановски, без В. Сега, ако е без В, знаете од кај доаѓа од Прилеп. Мои господа, добар ден, добре дојдовте во нашето студио, во оваа емисија. Благодариме. Како е чувството? Одлично. Одлично, добро. Прекрасно. Ако во последно време нешто ми израдувало, тоа е веста дека шахот се враќа на голема врата во Струмица. Оливер, кажи ми како? Па видете се, вие ме најавите како прилепчанец според презимето, иако генетски сум четвртина струмичанец по мајка на мајка ми, баба Добрила, Бог да ја прости. Добро. Сопругата ми исто од Струмица и затоа сум Струмичани велат, од дек те е женето, там те е род. Така, значи токму и затоа се најдов баш во Струмица, како мал често идев тука, добро ја познавам Струмица. Очигледно градот се проширил прилично многу. Размислував долго како да се активирам некако во социјалниот живот во градот и шахот испадна дека одамна е запоставен. Претпоставам, колку што јас знам, 2002 година последно имало шаховски клуб во градот и преку социјалните мрежи успеав да дојдам во контакт со други истомисленици како мене. Еден од нив е сегашниот председател Александар Евтимов. Со него почнавме да составуваме мал тим на луѓе и некако успеавме да дојдеме до минимална бројка од 5 луѓе да го регистрираме тоа здружение. Здружението се вика Шаховски клуб Цареви кули од Струмица. Формирано е во хотелот Сириус минатата година на 10 јуни на Спасовден. Значи, како здружение формално постоиме, но како клуб се уште не, затоа што првин треба да добијаме покана од Шаховска федерација, колку што знам, да играме во нивната втора лига. Знаат тие таму дека Да, знаат. Ние сме во постојан контакт и сме учествували индивидуално на неколку надпревари минатата година. Се надевам дека оваа година во јули, мислам дека екипното државно првенство за сениори, мажи и жени треба да се одигра, чинам во Струга или во Охрид, не сум сигурен. Значи, треба да учествуваме формално таму и потоа веќе да аплицираме до Агенција за млади и спорт и формално да станеме клуб, нели, со дејност спорт. Така.
ТВ каналот ви се регионална телевизија, ја гледаат од Гевгелија, Дојран, Богдан, Сиваландово, Струмица, Радовиш, Конче и другите општини од Струмичкиот регион, но струмичани кои сега го следат овој разговор, знаете што велат, барем јас така претпоставам. Теј што доживеавме, прилепчани да ни прават шаховски клуб. Така ли е? Митко, што мислиш ти? Врло веројатно. Врло веројатно. Можно е. Да, ама па ние им го направивме карнавалот. Не знам ти дали знаеш. Бидејќи Прилепскиот карнавал, тие има една напрочка, еден адет, еден обичај, мечкари постоја таму и тропаа по прозорците на луѓето и бара кои пари, кои храна, кои некакви подароци и така натаму. Карнавал не беше тоа. Тоа беше само некаков обичај, а потоа една година, не знам пред колку години, струмичани отидоа таму на првиот карнавал. Цветко Багашевски освои првата награда и така натаму, и така почна. Замисли, првиот карнавал во Прилеп се случи во спортска сала. А во Струмица од тоа време беше од едниот крај на Струмица до... Така. На шегата настрана, тука е да си помагаме и секоја чест за вашата иницијатива. Јас се надевам дека сите љубители на шахот наскоро ќе доаѓаат на надпревари, да ги гледат надпреварите помеѓу цареви кули и клубовите во нашава земја. Тоа е нешто што јас се сеќавам како беше во Струмица. Шаховскиот клуб се наоѓаше под една куќа спроти Кино Балкан. Точно. Така. И ние секоја втора недела одевме на шах и гледавме, се буткавме еден до друг, замисли последна табла, се одлучува кој ќе победи и така натаму. Луѓе, дури незгодно за играчите, ама вака сите над шаховската табла го гледавме мечот и беше многу интересно. Например, еден многу интересен надпревар меч помеѓу Панче Шарламанов и Ристо Ничевски. Беше многу интересно. И многу ми е жал што тој шах си отиде од Струмица и сега многу се радувам што тој шах повторно се враќа. Митко, какво е чувството? Одлично, јас уште посреќен сум што и од прва рака сега може да разговараме, бидејќи ти лично си присуствувал на такви шаховски надпревари. За мене е прераскажано. Јас разговарав со луѓе кои што се вклучени сега во клубот и раскажуваат како било уште во тоа време. И за мене е задоволство да ги знам сите тие детали, ги слушам со задоволство како влюбен во шахот. Токму тоа беше и сакав и да го потенцирам дека во тоа време се играло спроти Кино Балкан. Кино Балкан, таму беше шаховскиот клуб. Според некои информации знам дека до 70-та година шахот во Струмица е буткан од струмичанец кој што има освоено и прво место на државно ниво во 65-та година. И Васил Панов и мислам дека одлична е таа информација за нас, за струмичани, меѓутоа токму околу 70-те години кога тој продолжува во Скопје, замрува тој дел, па пак се рестартира сега со ново име, Влаго Јанков Мучето, 71-ва, 72-ра веќе почнуваат со официјални надпревари, но историјата, ајде да не навлегуваме во детали, мило ни е што е долго време веќе тоа функционира. Оливер има еден убав предлог и ние денес разговаравме на таа тема. Во негова чест сакавме да направиме и меморијален турнир, чисто да го спомнеме и да направиме еден надпревар на регионално ниво овде. Така да, еве ги... Убави се тие нешта, треба да не се забораваат луѓето кои оставиле свој белег во овој град, на полето на шахот и на било кое друго поле. Јас, бидејќи овој разговор го снимаме во сабота, јас пред известно време, пред еден час, се вратив од отворањето на еден меморијален турнир во пинг-понг, во чест на Кира Велков. Првата асоциација која ќе рачете пинг-понг во Струмица, тоа е Кира Велков. Долгогодишен, рече си 50 години, 48 години беше дел од пинг-понгот. Да не се заборави, тоа ви е одлична идеја за правење на еден меморијален турнир. Само да се надоврзам, значи, за жал,
Васил Панов почина минатата година во септември, иако знаеше за нас. Значи, ние бевме во директен контакт преку еден новинар, Александар Табаковски, беше во контакт со него и се обидувавме некако да застапиме во контакт и да го донесеме во Струмица. За жал не доживеа, иако знам дека знаеше за клубот и мисля дека во негова чест би можеле да имаме меморијален турнир. Може би не знам, многу луѓе на социјалните мрежи пишуваат дека во Македонија моментално нема турнир за ветерани. Па може би струмичани можат да направат нешто такво, да ги собереме ветераните во Македонија. Ако се може. Точно. Така. Гледам дека вие сте опремени, зимата се уште трае, вие сте на куси ракави за да ги покажете вашите маички на гледачите на ТВ канал од ВИС. Одлични маички со грбот на Струмица, со грбот на Македонија, со цареви кули овде. Ајде не ви кажам, Митко Андонов дури има чорапи, може? Ајде, ете вака, тоа, еве, шаховска табла со фигурите. Тоа е тоа, љубов. Добро, кој сме кај љубовта, од кога датира таа љубов кај тебе? Одлично прашање. Јас за себе се сеќавам околу 7 години дека почнав да играм шах со татко ми, бев 7 години. Зошто? Затоа што кај нас многу често имаше пријатели на татко ми кои играа шах. И ми беше интересно затоа што секоја игра е различна од претходната, има милиарда комбинации и ме воодушевуваше моментот и се уште ми е тоа предизвик. Сакам да ги размислувам работите 5-10 чекори напред. И шахот е таква игра. Така се игра шах, да. И тој момент ми помага многу и во животот и во бизнисот, затоа што сепак треба да малце да импровизираме и некогаш да ризикуваме, нели, за да ги исценираме. Ама од тогаш почнав да ги учам како се игра, а вежбав со татко ми, мајстор Дине што го знаат, он играше, шахистите го знаат, играше доста, утреска беше меѓу подобрите во шах, па но оние првенства освојуваше пехари, носеше и јас си замислував и посакував кога ги гледав пехарите, нели, да донесеш така. Да, иако тие биле на организации, фирми, нели, но еве од тогаш започнува и играв и да кажам играм доста добро. На првенства никош не сум играл затоа што тоа не ни функционираше кај нас, никош не има шанси. Дај Боже да имаме шанси и сепак тоа е тој дел љубовта. Кога ги слушам информациите во делот со фирмите, не можам да не помислам дека можно е нешто слично да се изведува и денешно време. Ние сите заглавуваме во секојдневните негативни информации што ни стигат од сите страни и убаво е да може да си ги тргнеме мислите со нешто друго позитивно. Така да тоа со Оливер го размислуваме и го иницираме да оди во правец, да се развиваат различни сегменти. Оливер подобро ќе го објасни тоа, јас кај што треба да бидам вклучен. Веројатно ќе го иницираме делот секции во училиштата, тоа беше доста актуелно пред многу години. Сега пак како секција во трите средни училишта, може би ако има интереси во основни училишта, но сепак во средните училишта, каде што ќе стигнеме до играње помеѓу себе и на некој период и да кажам општински да се среќаваме трите средни училишта, да има некои превари. Тие се долгоречни планови за да се стаса до еден сериозен шаховски клуб. Може би ќе стане и како лига, па од тука да излегуваат млади шахисти, да имаме потенцијални играчи, а во другиот дел е со фирмите, тоа треба подобро да се обмисли, да се смисли, но јас сметам дека има огромен потенцијал затоа што мисламе еден начин и фирмите се промовираат, но и луѓето кои што се веќе вработени во тие фирми да допринесат, нели, името на фирмата се спомнува, рекламира, а сепак и тие да се вклучени во спортот. Нешто како бизнис лига. Бизнис лига, да. Кога сме кај шахот, каква е состојбата на пример во Прилеп? Ти си прилепчен, има таму шаховски клуб? Да, Прилеп има доста активен, значи мислам дека го води Тони Кировски, мислам дека шахот е прилично играат во прва лига. Минатата година мислам дека учествува и освои солидно место, така да шахот е прилично доста застапен во Прилеп и мило ми е дека е така. Имаме одлична соработка, ја познавам доста
прилепски шахисти, близок сум со нив, школски. Така. Поздрав до Кире Николовски, до Дејан Стојановски. Значи, ги познавам лично, така да знам дека има доста да научиме и да соработуваме со нив. Така. Се надам дека, еве, на тие стари патики ќе се врати шаховскиот клуб од Цареви кули, на задоволство на сите љубители на шахмат. Аз знам дека ги има многу во Струмица, а зошто не? Да не се родат и други, нели, љубители, како што ти си ја добил таа љубов по вашите деца утре-задут, ќе има таа љубов кон шахот. Во секој случај, а дека Струмица не е било кој град во шахот, освен тоа постоење на шаховскиот клуб Благој Мучето на времето. Ја се сеќавам, не беше така одамна, можеби пред 25 години, Струмица беше домаќин на еден четворо меч во кој Роландо Кутиров, тогаш беше Реџе Пагичу, уште ако не се лажам, го освои еден од двата велемајсторски бала. Тоа беше квалитета, мощна квалитета, не знам од која категорија четворо меч, бидејќи негови противници беа Раковски од Русија, Азмај Парашвили од, како се вика таа земја, поранешниот Советски сојуз, Литванија, да кажеме. Азмај му беше прв секундант на Каспаров. Значи, десна рака на Каспаров. Азмај Парашвили и Бојан Кураица, еден од најдобрите југословенски шахисти во тоа време. Значи, беше тоа квалитетен четворо меч. И знам дека и тој четворо меч предизвика голем интерес, се случуваше секој ден во просториите на мотел Терминал Траншпе. Таму беше одржан. И јас се надевам дека еве се полека, но полека со вашите ангажмани кои ги презедовте, ќе се врати таа љубов за шахот. Добро. Она што сметам дека е голема мана на шахот во земјава, е дека многу малку се популаризира и афирмира. Поправете ме ако грешам, но јас, бидејќи памтам многу одамна, порано во дневните весници имаше шаховски проблем. Проблемски решение. Во вечер посебно, точно. Так, вечер, Нова Македонија, не знам. И можеш да го решиш, ако си љубител, ако играш шах, сега имаме проблем, како треба да се изигра одреден пот. Многу често, скоро редовно, имаше на телевизии, на националната телевизија, на македонската телевизија, шаковски коментари, Бог да го прости Ристо Ничевски, кој предмалку го спомнав, имаше шаковски коментари на одредени партии, одредени мечеви, помеѓу еден и друг, не знам, познати шахисти, од разни олимпијади, шаковски и така натаму. Македонија живееше со шахот. Да не забораваме дека една година, многу одамна, Македонија, Скопје беше домаќин на шаховската олимпијада. И чинам дека по повод шаховската олимпијада се изгради хотел од горе на водно мет, како се викаше? Не знам, не е важно. Голема работа. Сега сето тоа го нема. Што мислите вие околу тоа? Што треба земјава да направи? Не би рекол дека го нема 100%. Љубиша Андоновски, значи познат шахист и коментатор, се уште прави такви анализи на Јас не сум видел, добро. Го има прилично, тој го има најмногу на YouTube, но сепак го има. Шаховската федерација организира настани, мислам дека и лани беше Европското екипно првенство во Струга, значи на ниво на држава правиме некакви напори. Ама не знаеме. Не знаеме точно. Во право сте дека нема доволно на популарност, затоа што некој шахот си играте, преска го слушав Митко кој го објасни како научил шах. Ние учевме шах на улица, значи во Прилеп шахот беше заставен, ја верувам и во Струмица, значи наставно шахот беше малска игра и луѓето со една обична табла шах игра пред зграда и така учевме шах. Денес тоа го нема, значи но дали може да се врати, верувам дека може. Сепак треба да е организирано помеѓу државата, Шаховската федерација, школите, општините и така натаму. Значи, ние имаме добра соработка моментално со Средното општинско училиште Јане Сандански и директорката Невенка.
Исто така имаме поддршки од општината, таму се најдува и клубот фактички. Не случајно вие на Раковот. Точно, значи самите бои на клубот се боите на Струмица, плюс ја додававме црвената боја како основна боја, македонска боја. Сега малку лажеш, се извинувам, ама дали можем да погledam дека кум на Цареви кули си ти? Не би рекол ја, значи. Знаеш зошто? Зошто? Заради Марковите кули. Маркови кули, тука Цареви кули, ај пола. Нека на кулите. Видите, ја би го зел ова како комплимент, ама не е така. Мислам дека кога дојдов во Струмица, иако претходно идев, еве лично ја не знаев дека Царевите кули се символ за Струмица. Тука дознав дека се, значи како идеја се и концептот дека самите форма на кулите можеме да ги искористиме, нели баш во овој знак каде гледаме двете топовски фигури и кралот на средина. Значи и како што реков, идејата за боите беше од грбот на Струмица, па гледате дека и трите звезди и крстот се земени од грбот на Струмица. И како што реков, значи црвената боја е сепак, значи црвена боја ми е најмила, или така и песната. Јас договарајќи се за таа емисија со Оливер, на својот мобилен телефон ми покажа неколку фотографии од просториите. Јас се уште не сум дошол да ги видам, меѓутоа видов многу од мобилниот на Оливер и видов каква била ситуацијата со тие простории порано пред една година и каква е сега, јас сум воодушевен. Ајде малку околу тоа. Значи, како што реков пред малку, просторијата е во склопот на така наречената гимназија. Беше стварно тие беа две соби, некогаш биле користени како принтерски соби и беа во прилично запоставена ситуација. Но во соработка со гимназијата и наши финансиски средства и општината успеавме да комплетно да ја реновираме, значи имаме околу 50 и нешто квадрати, внатре има 15 маси и 30 столчини, значи комплетно можат да играат 30 луѓе во исто време. Имаме грејање, имаме осветлување, мислам дека изгледа прилично добро. Ја би рекол табли, часовници имаме комплетно се. Јас би сакал понатаму, ако успееме да најдеме спонзори, да купиме еден дигитален телевизор за да можеме да демонстрираме директно. Не, тоа не знам каква е. Не е огромна, да. И бидејќи, еве да напоменам дека клубот функционира, дел од клубот е и шаковската школа. Моментално идат околу 20 до 30 деца редовно. И би сакал секој дете да има лаптоп и да ја следи програмата на лаптоп, затоа што начинот на изведување на програмата е користење на софтвер, кој што е холандски софтвер, но се користи насекаде, посебно во Англија. Би сакал да спомнам дека долги години бев и живеев во Англија и таму видов на кој начин работат тие и оттаму зедов дел од идеите да го донесам овде. Значи, ако тоа функционира во западните земји, треба да функционира и кај нас. Така, Битко, кажи ми, ви се гледа и од очите и на едниот и на другиот дека со многу жар зборувате за ова, за шахот во Струмица и убаво е тоа значи дека со многу љубов сте влегле во сета таа приказна. 20-30 луѓе доаѓаат млади да играат шах. Колку е тоа доволно за идни на шаковскиот клуб Цареви кули? Токму тоа е и нашата желба, значи промовирајќи го оваа игра, овој спорт, сакаме да слушнат сите кои што имаат желба, ентузијасти, да ни се приклучат, затоа што играта е, мислам така е подобро, колку повеќе не има, апсолутно ќе поддржуваме. Со мал број на луѓе тешко се изведува целиот процес и не е одржливо, затоа што овие 30 што ги спомна Оливер, тоа се само деца, млади деца кои што имаат желба да учат. А учителите се многу малку, ние сите немаме време, стално сме зафатени, никој не ќе да придонесува, посебно кога е бесплатно, нели ова е про боно, сите ние сме вклучени од желба и од ентузијасти, што викам. Оливер и Александар, мислам дека за сега ги држат часовите за децата, но идејата ни е возрастни да имаме колку возрастни, мислам, било кои колку години да се луѓе, да се вклучат за да може да не има повеќе и да функционира клубот во поголем период. Сега во моментот ние сме функционираме од 4 до 8 секој ден. 4 до 7, 4 до 7, затоа што од 7 до 8 е часот за школата, за младите. И сега ние промовираме и ги
повикуваме сите влюбеници во шахот да дојдат од 4 до 7 да играат слободно, да играат шах бесплатно, нема никакви трошоци за тоа, да кој сака може да пристапи на клубот со пристапница, со минимално нешто, не знам колку е. Да, членарината е 100 денари месечно или 200 денари годишно. Тоа е, вложуваме колку да се, нели, собереме нешто за да функционираме, меѓутоа битен момент е да не има повеќе за да во поголем период од денот има некој вклучен во тој клуб. Така. И така ќе се во секој случај ви недостасува сериозни шахисти на не знам колку табли кои би кога утре други ден би се вклучиле вие во некаква лига да имате шахисти кои ќе ги бранат боите на цареви кули, нели? Точно. Тоа е така. Веројатно ќе почекаме за тоа време или има некакви најави дека можете да се вклучите во некаква лига. Да, како што напомнав прејгеска, за оваа година надпреварувањето, екипното надпреварување за сениори, мажи и жени, мислам дека треба да се одржи некаде во јули од 9 до 13 и нешто така. Колку што јас знам, треба да се 6 мажи и 4 жени со резерви. Моментално ние во сениорскиот дел имаме околу 12, значи за жал само мажи, би рекол за жал затоа што би сакал да има и жени кои што ќе може да се напреваруваат во клубот. За наша среќа Панче Шарламанов кој Митко веќе или вие го споменавте, тој е тука. Има и неколку од претходните играчи како што се Кирил Илјочев, Томе Лјочев и така натаму. Кирил Брашното е тука. Значи ние ги повикуваме сите кои што доаѓа ли Панче Шаламанов? Има ли интерес кај него? Да, Панче е тука. Ние сме среќни дека беше прва табла своевремено. Па дури е избран, јас колку што знам, Панче е избран за тој е фиде мајстор и избран е за шахист на векот во Струмица колку што ја знам. Значи мене ме радува дека тој е тука и апелирам до сите други кои што биле негови бивши колеги на негово ниво, иако се во може подминати години, сепак верувам дека имаат солидно познавање на шахот да дојдат и да се дружат и да играат. Некои нив доаѓаат, но мислам дека има уште повеќе од тоа. Тоа го заслужува Струмица, а тоа го заслужуваат и сите оние кои дале свој белег во минатото, а тие имиња ги знае. Јас ги запишав за да не сгрешам некого, а важно ми е да ги спомнам, сакам да им се заблагодарам што секое време е тешко за себе и веројатно и во тие времења било тешко и за нив да го промовират тој спорт и игра и многу сум им благодарен за тоа и ние како клуб се надеваме дека тие или нивни блиски ќе дојдат чисто да не посетат, да споделиме некои моменти и теми. Од она што ми е прераскажано би ги спомнал Ристо Москов, Никола Светозаров, Љупчо Ерделјанов, Томе Лјочев, Панче Јанев, Киро Пецков, Стево Топчев, Ѓорги Иванов и интересен момент е моментот каде што еден долг период каде што Струмица прави добри резултати, Петре Шарламанов бил вложувал доста во шахот, затоа што и тој дел е доста битен, како што и сега спомнав, луѓето кои што вложуваат и финансиски го поддржуваат се двигателите. И јас мислам дека се надевам и денески излезат така. Јас се сеќам на тие или на дел од тие времиња на Панчо Шаламанов, на Москов, одличен шахист беше, на Лјочев и така натаму и така натаму. Имаше Струмица изборени шахисти, но јас пак го вратам проблемот дека многу малку се работи во земјава на популаризација и афирмација на шахот. Едно време немаше човек кој не ги знае Борис Спаски, Гари Каспаров, Анатолиј Карпов. Така е. Корчној, како се викаше од Америка светскиот првак? Боби Фишер. Па дури и шахистите од Југославија, Љубоевиќ, Глигорич, Курајца и така натаму и така натаму. Ги знаевме сите шахисти, кој е светски првак, кој е тука некаде во врвот. Им ги знаевме рейтинзите, поените им ги знаевме. Знаевме дека сестрите Полгар од Унгарија се светски првакињи на светски првакињи во шах и така натаму. Знаевме многу. Јас сега си признавам дека не го знам точно името и презимето на сегашниот актуелен светски шампион во шах. Знам дека од нордиските земји, дали е Норвешка, Шведска, но тоа е тоа. Тоа е резултат на тоа што нема популаризацијата. Не се пишува за шахот.
Во право сте. Ја мислам дека можеби грешката е што не ги промовираме вистинските вредности на шахот. Така. За жал во денешно време се дигитализација, информацијата е експресна и сите сакаме нешто да го добиеме веднаш. Во шахот воопшто не е така. Значи, затоа и самата игра е комплексна и интересна, бидејќи посебно кога играте стандарден, класичен шах, партиите траат долго, се анализираат сите потези, се најдуваат идеалните потези и така натаму. Така се учи, на крајот на краиштата постојат книги со разни познати превари меѓу Спаски, да кажеме Фишер, меѓу Фишер и Карпов и така натаму. Беа тоа многу интересни времиња. И сега помогнете ми, ако не го знам светскиот првод, кажете ми, може да, моментално е Магнус Карлсен од Норвешка, значи значи тука некаде само името и презимето не. Ама не знам дали знаете, пред 10 дена загуби од деда 16 годишен индиец. Да, точно, од Прагананда, да. Значи сепак знам помалку. И на крај не сум подготвен за овој разговор, си го правиме онака како што. И на крај и тие и ние сите ние губиме од некој компјутер таму што ќе го измислат и нели тоа е жалосниот момент. Шахот покрај другите бенефити дефинитивно и друштвена игра, социјална игра, борд гейм, каде што социјализираме со луѓето, се дружиме, шириме. Но и го развива. Сега за тоа изборевме, со Оливер ги спомнавме, значи ја развива креативноста кај луѓето. Ја многу се надевам кај децата да се вметне затоа што од мали ќе почнат да размислуваат проблем солвинг. Тоа што спомнав чекори напред, креативност, решавање нешто како да се снајдат. Апсолутно многу бенефити има шахот. Освен се за возрастните, затоа и ги повикуваме и повозрастните, помага против деменција што сите веќе денешно време сите заглавуваме со таа тема, не? Така да има огромен број на бенефити и важно е да колку што може повеќе да се применува наспроти сите други и дигиталните си имаат предности, фала Богу, компјутерите, artificial intelligence, сето тоа оди напред, но смирува овој дел. Нели луѓето го гледаат како надпревар, нели? Ние во клубот научивме, зависи веројатно секој е различен, но и ние се смееме за тоа, Оливер некојаш јас издвојувам победа, некојаш Оливер, некојаш третиот, и сите ние помеѓу нас играме и нема тука победник или губитник, сите играме. Играта е тој. Супер, играте вие двајцата? Да, играме постојано и не би можел да кажам дека јас победувам повеќе или Оливер победува повеќе. И тоа е интересно. Не, нема вистина, едноставно. Има различни стилови на игра, различни луѓе различно играат и може да се случи некој што 10 луѓе ќе победува да изгуби од некој што е многу послаб. Зависи. Например, јас имам многу чуден начин на игра, не знам како да кажам, герила, јас не сум школуван шахист, не знам да запишувам потези, онака, мене ми што сум учел од гледање од татко ми, да и некои книги имаше постојано по дома што сум потезите, но играм постојано неочекувани потези и затоа им е тешко да следат. Немаш традиционално отворање на шаховската партија. Баш например, имам само класично отварање, ама сето тоа, класично отварање, но сето после тоа е милиарда комбинации кои што никогаш не очекуваат кај ќе играм. Чудно име и баш кога играм со нови деца кои што апсолутно ги знаат, се воодушевувам кога гледам дека е италијанско, шпанско, сицилијанка, како е овој потез, очекуваат кои потези следуваат. Иако нели, јас играм спротивно, не сакајки, не намерно. Но тоа ми дава резултати затоа што непредвидливо е. Така. И она што исто го имам вметнато, а е некласично, нестандардно за секој шахист, јас и не го препорачувам на други, но јас играм на една минута, често пат играм на минута само, а тоа ми брзо потезна. Тоа е, а тоа ми помага за да се научам да донесувам одлуки. Сметам дека во денес во бизнисот важно е да донесуваме одлуки, не избрзани, но да заклучуваме нешто. Така да тој дел исто ми помага и интересно. Кога веќе го спомна брзопотезниот шах, јас се сеќавам на една симултанка која се случи во Струмица, ама бев дете, а отидов да гледам. Значи поставени не знам колку, 20 табли, позади нив стојат 20 струмичани шахисти. И еден, не можам да кажам кој беше, ама знам дека е познат не од Македонија, значи надвор од Македонија, познат шахист, играше симултанка со нив и тоа е таа брзопотезен шах, многу интересно. Значи,
Струмица не е град без корени, да знаеш. Мене ми е јасно. Има историја, има. Добро. Има историја, да се надеваме дека има и иднина, ние ќе вложиме максимум. Јас се надевам дека вие ќе ги испишувате новите страници од таа историја, ќе ја дополнувате на задоволство на сите љубители на шахот. Она што не успеав да го разберам до ден денеска, а веројатно и вие неке може да ми го кажете, до време вестите завршува, значи телевизиските вести, но нормално со спортските вести, некаде шахот го беше дел од спортот, а некаде го најавува најчесто, а сега следуваат вестите спорт и шах. Спорт и шах, да. Шахот не е спорт? Значи, шахот се три работи. Значи, шахот е спорт, уметност и игра. Значи, и наука. Значи, шахот е спорт, наука и уметност. Да, но сепак излегува од спортот поради тоа што, еве, на секои 4 години се одржуваат олимпијади, ама шахот го нема на олимпијадите, на тие летните олимпијади. Си има посебна олимпијада. Видите се, значи, мислам дека вие како еве медиум сте на вистинско место да помогнете во развојот на шахот во тој поглед. Значи можете баш во вашите вести да во делот на спорт можете да го вметнете како спорт. Значи иако се го користите изразот вашиот клуб, јас сакам да кажам дека ова е наш клуб. Значи не е клубот на Оливер, на Александар или на една мала група. Значи што јас можам да ви го кажам дека гледачите не може да ја видат, но овде имаме една врата преку која се влегува во студиово. Свртете се и погледнете. Таа врата е секогаш отворена за шаковскиот клуб Цареви кули, за се што имате да ни соопштите и да им кажеме на младите дека слободно може да бидат, да ги откријат тајните, да ја разбудат таа љубов кај нив за шахот, бидејќи тоа е многу убава работа. И мамнете го од глава тоа, сега младите кога се занимаваат или почнуваат да се занимаваат со спорт, прво размислуваат колку пари има во тоа. Тоа не смее да го има. На времето имаше добар спорт заради тоа што имаше ентузијазам. За жал сега не е така. И не треба и спортот да се гледа, многумина почнуваат спорт замислувајќи се дека ќе станат шампиони. Ја мислам дека шахот и како секој друг спорт го се вклучуваме и го уживаме затоа што имаме некако задоволство од него. И да одите во една обична теретана, не се замислувате дека сте, не знам, најдобар бодибилдер или најдобар трчач на трак. Ете така. Значи, така и со шахот. Значи, ја ги повикувам сите кои што сакаат да играат шах да дојдат и да уживаат во играта. Сега, можеби Митко уживал во неговиот дел каде што објасни начинот на играње, што ја би го рекол во уметност, например. Тој креативност изразува во играњето. Можеби некој сака да ја чита и да анализира играта и да го примени така начинот научниот дел од играта. Некој сака само да игра и да го гледа како спорт и да го ужива. Значи, секој треба да се пронајде во таа игра, сепак е друштвена игра, треба минимум двајца, но никогаш не се двајца, секојаш има некој да ги гледа или да ги подучува. Така, Митко сакаше да каже нешто повеќе? Не, впрочем, како и во се сакав да додадам само. Не само за шахот, не само за спорт, за се е така. Се она што го работиме со љубов, треба да го работиме со ентузијазам, пешен, страст. А парите доаѓаат потоа секако, во многу сегменти, нели? Иако не дојдат. Важно ако го правиме моментот со задоволство, апсолутно среќата е тука. Мислам дека убаво се помуабетивме. Така е. Се надам дека имаме и во на убави поводи за вакви убави разговори. Реков, вратата на ТВ каналот ви се секогаш отворена за вас. Многу се радувам за вашите ангажмани и посакувам многу успеси на полето на шахот и во животот во секој случај. Ви благодарам за гостувањето во емисијава. Фала. Ви благодарим на вас. Почитувани гледачи, одиме понатаму со емисијава.